Në kryetari i VMRO DPMNE-s, Timqo Mucunski, theksoj se BDI duhet të shkojnë në opozit që të reformohet. Si pas ti, me këtë udhëheqësit e BDI-s, me shumë gjasa vështirë që do të formohet qeverisë bashku me VMRO DPMNE-n. Duhi posakuame da bide partija koja što kjo tide vo opozicija dlaboka ke zare se reformiri, ke je prevzemat luge so silen, moralen i etički predznak, dokaženi profesionalci. Ke postojat, po moje očekuvanje, vjerojatno, многу патишта до формирање на ново парламентарно мнозинство, формирање на нова влада, без ДУИ во нејзе. Со ова раководство на ДУИ, со вие, луѓе кои што сега раководат партијата и кои што се дел од владата, тешко веројатно ќе биде да се формира влада заедно со ВМРО ДПМНЕ. Чеверија технике, пар те цилен параправкиш ВМРО ДПМНЕ кркунте ќе тош фуќизој, си пас нен кројтаре се ЛСДМС Санја Лукаревскас, еш модели цили доли нга криза политике е вити 2016, дhe në këto kushte, ky model nuk është më i nevojshëm. Сега од оваа перспектива, ако гледаме, дури и ВМРО ДПМНЕ кажа дека нема потреба да имаме техничка влада. Искрено, за нас тоа е веќе комплимент и доблесно е да се признае дека веќе живееме во земја во која што може да се зборува слободно, во која што влада е демократијата. Ако оваа држава е спремна да излеземе веќе од оној сегмент на техничка влада, првиот услов ќе го имаме на не на овие парламентарни избори, туку на следните, бидејќи тогаш веќе на листа нема да има потреба за. Дје узјот ќеверија технике на крюе ме Тала Џаферин, и цили ка мандат ќе те збатој зјевјет. Телевизиони 21 ме шум се 10 ор пати студиот Ахапур, ку морам пјес мби 20 тъфтуар.